Со бројни награди се вратија пливачите на клубот Делфин од Куманово од интернационалниот пливачки митинг Делфин Спирит 2022, кој се одржа во Скопје. Дури осум златни, две сребрени и еден бронзен медал освоија тројца членови на клубот. Најуспешниот, Ерин Тричковиќ, освои дури девет награди. Андреј Живковски беше прв во дисциплината градно на 50 метри, додека Леонид Алексовски освои трето место во дисциплината 50 метри делфин. Од клубот истакнуваа дека се задоволни од постигнатите резултати и покрај потешкотиите кои што ги имаа изминатиов период поради корона кризата, затворањето, како и нефункционирањето на затворениот градски базен. Навистина, ние со нашиот клуб се претставивме во извонредно издание. Значи, осум златни медали, две сребрени и една бронзена, и тоа ако земеме во обзир дека 4 месеци бевме затворени, значи во сред сезона, децата седеа дома, така да за нешто помалку од 2 месеца успеавме да ги подготвиме кондициски, да ги спремиме технички, сето тоа што го бара пливањето и еве да излеземе на митинг, на официјално натпреварување, каде што не само клубови од Скопје, од Македонија, туку имаше клубови од Србија, од Косово и од други држави, каде што навистина резултатите се импресивни. Дојде нашиот пливач изданок, за кого веќе се знае во јавноста, дојде Ерин, навистина од девет натпреварувања во сите девет медали, седум први, две втори и овдека нашите пливачи Ерин и Леонид и Андреј, навистина и они се закитија со медали. Значи, пливачи, се работи за пливачи навистина талентирани деца. Ерин 11 години, Леонид и Андреј се по 13 години, и други деца што ги однесовме се на возраст од помеѓу 10 и 14 години, така да се работи навистина за деца таленти, деца кои што, нели, пливањето ќе го претставуваат во наредните години и градот, а и државата. Пливачите од клубот Делфин од Куманово на 15 јули ги очекува државен натпревар кој ќе се одржи во Охрид. Од клубот се надеваат на исти и уште подобри резултати од митингот. Тоа е едно голема манифестација како нас за клуб, затоа што се работи за државно ниво, резултатите влегуваат во евиденцијата за сите пливачи индивидуално. Поконкретно на тој натпревар очекуваме, на тој настан очекуваме да освоиме барем приближни резултати на овие што се сега, што ги освоивме, како што кажа колегата, на пливачкиот митинг Делфин Спирит 22. Ќе се потрудиме да отидеме во што поголем број на учесници, да земеме учество во што повеќе дисциплини, со тоа што се надеваме, пак ќе потенцирам, на резултати барем приближни или подобри од овие што се сега освоени. Ја имаме таа среќа да работиме со овој спорт, затоа што релативно се многу малку базени во државата каде што има услови за ваква работа, конкретно, поконкретно три затворени базени. Глобално сме задоволни од масовноста на децата, од желбата на децата во нашиот град за овој спорт. Тука сме четири или пет клубови во кои што работат стручни лица, професори по физичко, инструктори по пливање и тоа е, значи, нашиот град ја има таа привилегија и добро е да го искористиме ова што ни го даде, што го има градот, значи, како базен за одвивање на еден ваков спорт. Пливачкиот клуб Делфин Куманово функционира веќе 6 години, односно од отворањето на градскиот базен во Куманово.